Марика, родена Калина, сега Маглешева, од село Прекопана. Можете, еве, да го видите, тоа беше нашето село, 32-ра година сликано, а ова е денеска пак нашето село и мојата родна куќа, само куп камења. Имав некоја среќа да одам, да го видам и повеќе да се возбудам, повеќе тага да добијам во себе. Татко ми погина како грчки војник во 41-ва година и мене како првенче не ме виде. Но он се борел за слободата на грчката земја, а тие Грци, 48-ма година, мене ме прогонија од мојата родна земја. Денеска живеам, за среќа, од другите Македонци што се подалеку од оваа наша земја македонска, во Македонија, во Струмица. Немам многу што да кажам, бидејќи светот ја знае нашата мака. Само еден повик до Грците. Нека веќе го заборават тоа што минат. Нека не пуштат сите Македонци да влеземе, барем да си ја видиме родната грутка. Јас бев некако некој да оди, мајка ми да оди, сестра, брат, роднина, да си ја видат само својата земја. Еве, јас сум овде на првиот ред од сликава. Се препознав себе си, затоа што оваа слика ја имам добиено, ја имам добиено.